Утре, сабота, 18 февруари, Кочани ќе биде домаќин на изборното првенство во борање слободен стил и борање за жени, за пионери и пионерки у 15. Изборното првенство е во организација на Боречката федерација на Македонија и техничка организација на Боречкиот клуб Спартак од Кочани. Мерењето на борачите ќе започне од 9 часот и 30 минути и ќе трае до 10, а надпреварите ќе се одржат во спортската сала Сашо Лазарев Чапо. На првенството право да настапи имаат борачи кои што се родени 2008-2009 година и се регистрирани за настапи во 2023 година со специјален лекарски преглед, а ќе може да настапат и родени 2010 година. Надпреварите ќе се одржат во машка и женска конкуренција, а учесниците ќе се надпреваруваат во 11 категории.